Здраво на сите и добре дојдовте во 44 оддел на Зачудувачки факти. Во 30-тите години, двајца психолози посвоиле бебе шимпанзо и се обиделе да го израснат заедно со нивниот син Доналд, за да видат дали тоа би го предизвикало шимпанзото да научи да се однесува човечки. Но го запреле експериментот по 9 месеци кога нивниот син всушност почнал да се однесува како шимпанзото. Во Сингапур е нелегално да не пуштите вода во тоалетот. Ако не пуштите вода во јавен тоалет и полициски службеник го примети тоа, ќе бидете казнети $150. Во полн спринт, гепардот поминува повеќе време летајки отколку во контакт со земјата. Глувците можат да пеат како и птиците, само едноставно нечујно за човечките уши. Мобилната игра Send Me to Heaven вклучува фрлање на вашиот телефон во небото највисоко што можете. Креаторот ја направил апликацијата со надеж дека ќе уништи што повеќе iPhone-и, но Apple ја банирале апликацијата од App Store. Филмот Straight Outta Compton не се прикажуваше во Compton, бидејќи таму нема ниту едно кино. Постои продавница за книги во Австралија, каде книгите се завиткани во хартија со кратки описи на нив, за никој да не може да ја суди книгата по корицата. Pixar поминале 3 години проучувајќи ја физиката на витка на коса за правилно да рендерираат косата на Мерида во анимираниот филм. Ако некогаш налетате на делфин исфрлен од вода, не го враќате назад во водата. Најчесто тие самите намерно излегуваат од вода кога се болни или повредени, пробувајќи да не се удават. Причината поради која мажите имаат брадавици е бидејќи сите ембриони започнуваат како женски во матката. И тоа беше се за 44-тиот дел на Зачудувачки факти. Доколку го сакате уште, лайкнете го ова видео и не заборавајте да се субскрајбнете на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.